Речи си една четвртина од бегалците што од почетокот на бегалската криза до крајот на минатиот месец минале низ Македонија се деца, од кои над 5% биле без придружба на родители. Оваа фарпантна бројка е дел од податоците што се наведени во специјалниот извештај досие мигрантска криза во Македонија за 2015 година, подготвен од страна на тим стручни лица од кабинетот на претседателот на Македонија Георги Иванов. Во прецизната статистичка анализа, меѓу другото, се наведува дека од почетокот на кризата и напливот на нелегалните доселеници што преку балканската маршрута, во која е вклучена и Македонија, одат кон Западна Европа, до половината на октомври низ земјава транзитирале вкупно 424.656 нерегистрирани лица. Последните податоци од МВР зборуваат дека во изминатите 24 часа во овој транзитен центар поминале 114 деца, а откако е воведен законот за регистрација на мигрантите, до сега имаат поминато околу 3000 деца без родителска придружба. Значи патуваат со некој од најблиските. Друг интересен податок е што исто така се наведува во досието мигрантска криза во Македонија, информацијата што говори дека во примената на измените за законот за азил во земјава значително е намален бројот на откриени кривични дела за шверцување на мигранти. Криумчарењето на мигранти е многу драстично намалено и трговијата со луѓе е во многу помал обем за разлика од останатите земји. Кога на човек ќе му одземете неговите патни исправи, пасош, тој нема лични документи, а ги дал се со цел за побрзо да стигне до западноевропските земји или до нивната целна дестинација, со цел слобода, економски можности, подобар социјален статус, тие се потенцијал да станат и жртви на трговија со луѓе, секако понатаму да бидат злоупотребувани не само за работа, туку и за секакви видови на трговија со луѓе. Македонија засега ќе остане само на двата привремени прифатни центри за бегалци, оној во Гевгелија и на излезот од државата на северната граница.